Веќе на линк го имам Александар Георгиевски, кој што и годинава традиционално ќе ја најави трката за Дедомразовци. Поточно во нашето студио го очекуваме кога таа треба да се случи, но оно што од вчера е актуелно, пријавувањето, кое што е многу битна информација за сите оние кои што сакате да видите до Дедомразовци годинава, да трчате 2 километри, да освоите пригодни подароци и добро да се забавувате. Александар, голем поздрав од студиото на Телма. Здраво, Ненад, поздрав и до вас. Драго ми е што годинава, нели, ланската година имавме можност да паузираме заради пандемијата. Оваа година повторно традицијата се продолжува и повторно на площадот каде што си ќе имаат можност сите оние кои што ќе бидат присутни да ги видат куп Дедомразовци кои што годинава треба да се пријават, а пријавувањето од вчера е во тек. Повели со деталите. Така е, значи по пауза од една година се враќа на репертоарот веќе традиционалната Дедомразовска трка, која што и Скопје ја има од пред 8 години по примерот нели на сите големи светски метрополи. Седмо издание, значи 2021 година, ќе ја дочекаме, ќе испратиме старите, ќе ја дочекаме новата година со најзабавната трка за оние кои што трчаат, а и за оние кои што сакаат да бидат барем за еден момент Дедомраз. Прочитав во информациите, 2 километри ќе биде трката и на оваа трка можат и буквално и најмладите да се пријават во присуство со родителите, нели? Така е. Оваа трка и покрај тоа што нели има надпреварувачки карактер, сепак треба да знаеме дека таа е забавна трка, дека не е некоја голема дистанца, можат да учествуваат и млади, и стари, и мали дечиња во придружба на родители. Така да добро дојдени се сите. Како што кажа на почетокот, пријавувањето е отворено од вчера. Очекуваме околу 300 до 400 учесници. Добро дојдени се сите и да повелат на веб страницата на првдоврв.мк да се пријават. Ете така, тој податок ни требаше. Првдоврв.мк е веб страницата каде што можете да најдете формулар за пријава. Само да споменеме, првите 200, како и минатите години, добиваат целосен костум од Дедомраз. Така, важи ова годинава? Важи и годинава, значи ние имаме обезбедено одредена количина на костуми, затоа кажуваме дека тие што ќе побрзаат ќе имаат секако и ќе добијат. А има опција и оние кои што имаат од минатите години костуми или имаат на некој свој друг начин обезбедено дека може да учествуваат, меѓутоа секој што планира да учествува мора да биде облечен како Дедомраз. Така. Тоа е основното и единствено правило. Така. Она што годинава ќе го имате како додаток е, се разбира, и лотарија, интересни подароци за присутните, а интересна програма. Ќе откриваме нешто или ќе чуваме за гостувањето во студио понатаму? Тоа е во прилог на забавната програма, за да биде забавно, за да биде празнично. Покрај самата трка и трчањето имаме обезбедено забава со музика, со лотарија, со подароци, со пакетчиња за најмалите. Нели, за да биде сето тоа во духот на празниците и сите што ќе дојдат да си поминат убаво. Така е. Александар, останува нели да не послужи времето и за да биде впечатокот целосен. И малку снег ќе би било убаво Дедомразовците така да да се растрчаат на снег. Сторијски наназад сме имале и снег, сме имале и дожд, сме имале и сонце, така да сонце и снег се добре дојдени. Така. Александар, не те задржувам многу. Уште еднаш првдоврв.мк, формуларот е таму, онлайн е пријавувањето. Од вчера се разбира сите оние кои што сакаат да се пријават на трката со Дедомразовци, традиционална како што испоменавме. А некаде пред трката ден-два те чекаме овде и повторно убаво да кажеме што да очекуваат нашите гледачи. Да. Важи? Да. Благодарам за поканата. Да, уште еднаш подсетување. 26 декември, тоа е недела, за 10-тина дена од сега. Сите што сакаат да учествуваат, а ги покануваме и се добро дојдени, на повелат на веб-сајтот на првдоврв.мк да се пријават за да имаме еден убав празничен ден со трчање во Скопје, како што имаат сите метрополи на планетава. Александар, рековме нема ограничување за возраст. Кој бил најмладиот учесник до сега, а кој највозрасниот? Имаш ли податок? Возраст имало и над 70 години, не можам сега да кажам точно, и затоа што не можам се сетам која година беше, меѓутоа имало и бебиња на грб на родителите кои што учествувале, така да буквално имало и многу малечки и возрасни учесници. Така, одлично. Ти благодарам многу за ова вклучување. Посакувам успешна организација, многу пријавени Дедомразовци да видиме на площад и те чекаме во студио ден-два пред трката, нели, со сите официјални детали и како најава за ова убава манифестација.